Дали конечно после години празни ветувања работите за изградба на нов театар во Прилеп се поместуваат од мртва точка? Во тек е подготовката на проектно-техничката документација за реконструкција со доградба и надградба на Центарот за култура Марко Цепенков во Прилеп, со цел обезбедување на простор за изградба на нов театар, кој што ќе биде во состав на самиот Дом за култура. Новиот театар ќе биде во продолжение на галеријата, односно ќе го опфаќа местото каде што сега домот го издава на угостителски објекти и на просторот каде се наоѓа сегашното кино Мистон. За изработка на основниот проект и почеток на дел од работите за градба, Министерството за култура годинава одделило 6 милиони денари. Имаше идејно решение, идејното решение општината ни го даде, ни го отстапи, ни го даде нас и почнавме со обезбедување на проектно-техничка документација, односно на основниот проект. Во тек е подготовката на проектно-техничката документација за реконструкција, изградба и надградба на Домот на култура со цел обезбедување на простор за потребите на театарот, односно нов театар, кој што ќе биде во склоп на Домот на култура, односно Центарот за култура Марко Цепенков. Овој проект треба да заврши, крајниот рок е некаде јуни месец, крајот на јуни месец, со што потоа продолжуваме со новата фаза, односно почетокот на изградбата и подготовка за изградба на театар и реконструкција на Домот на култура. Во оваа реконструкција, доградба и надградба, од домот побарале да биде вклучен и вториот кат, кој исто така во минатото се издаваше за угостителски простор. Тука сега било планирано да се изгради една концертна и една киносала. Изработката на основниот проект треба да заврши некаде во јуни, по што ќе следува распишување на тендер за изведувач на градежните работи.